се примени концептот на инклузивно известување во медиумите, подразбира да се даде простор да се слушнат различните гласови, перспективи, размислувања, барања и очекувања на ранливите и маргинализираните поединци и групи во општеството. Пандемијата потврди дека изостанува гласот на овие поединци во редовното медиумско известување, што може би било случај и предходно, меѓутоа сега доаѓа многу повеќе до израз. До Советот за етика во медиумите се пријавувале случаи во кои што се забележува пристрасно, неизбалансирано, некоректно известување за овие поединци или пак нивно представување во една виктимизирачка рамка која што е апсолутно непожелна од страна на поединците во овие кои што спаѓаат во овие ранливи и маргинализирани групи. Да излеземе малку надвор од тие специјализирани емисии, да се овие лица да кажат нешто и плюс сигурно нивниот свет не се сведува само на нивните проблеми. Голем дел од нив сигурно може да кажат да си имат некои мислење за состојбите какви се моментално. Медиумите треба да вработат новинари кои што ќе бидат специјализирани за одредена област, а не еден новинар да пишува и за политика, и за економија, и за здравство, па дури и за спорт. Јас знам дека материјалните услови на медиумите ова не го дозволуваат, но очигледно ќе мора да се работи, да се обучуваат и да се специјализираат новинари. Веројатно кон тоа може да даде свој принос и Советот за етика. Од аспект на известувањето за време на корона пандемијата, особено важни ни беа реакциите на граѓаните и граѓанскиот сектор, кои што се должеа на детектирањето на се поголемиот обем на едностранното известување и сензационалистичкото известување во медиумите. Позитивна пракса е што се зголемува процентот на случаи кои што се решени по пат на медиација, односно помирување помеѓу страните. Според БНОС од 2019 година, дури тројно е зголемен обемот на случаи решени со медиација во 2020 година. Казната мора да биде ослободена од сензационализам. Тоа особено важи кога се известува за ЛГБТ заедницата, тука трансродовите лица, сексуалните работнички. Секогаш кога ќе забележите дека некој медиум известува надвор од професионалните стандарди на новинарството, секогаш да реагирате до нашата канцеларија. Представките се наша основна алатка за да можеме да се работиме нашата работа и само регулацијата и ние како Совет за етика да профункционира онака како што е замислена. Затоа ве молам, поднесувајте представки, реагирајте, пријавувајте, за сите заедно да помогнеме да се исчисти медиумскиот простор од дезинформации, од шпекулации и од лажни вести.